Така, почитувани, се враќаме назад во студиото на Здраво Македонија. Овде на вистина имаме разни дебати за кои што се дискутираше за време на рекламите. Имавме време да каснеме од велешката пита или пастрмајлија, како и веќе да се нарекува. И како што ви видите во овој втор дел ќе зборуваме за малку поведри и полабави теми. Ќе започнеме со Васко Тодоров, односно ќе гледаме едно видео од К15, но додека режијата го подготви, еве ќе ве прашам колку ви недостасува тој период, би се собрали ли повторно истата екипа и да го правите она што го правев? Па да, ние го бидат, кажа преска, 20 години беше К15, се има почеток и крај, меѓутоа ние сме живи и здрави. Сега малку повеќе сме живи него здрави, кој како, добри сме. И ќе видиме, сега за сега немаме во план ништо, меѓутоа здравје Боже. Ќе видиме да го реактивираме, да го... Пак дока сме живи, стално постои таа опција. Ви недостасува ли тој период? Па... Ви сега сте веќе во други води, па не размислувате воопшто за тоа? Па, види, значи, тоа е креативна работа, убаво е тоа, се не недостасува. Па ние го правевме тоа, не знам дали ни недостасува. Да, убава работа во секој случај, меѓутоа, ако ни недостасува, ќе го правевме, сигурно. Сигурно ќе го направевме. Едноставно заврши. Како што почна така заврши, уште гледа на таа приказна, ќе видиме. Значи, оставате простор за повторно да се соедините таа екипа? Не, па, ние сме во одлични односи, ние сме другари. Нормално. Од секогаш и секогаш ќе бидаме. Ние... Так, проектот, нели, се има 20 години, сериозен период за игра на серија. Си има свој почеток и крај. Да. Па да. Мислам дека е подготвено видеото кое што да го избравме заедно со уредникот Роберт, па да се насмееме малку. Сакам само една кратка реплика да му дадам на колегата пратеник што беше пред мене. Батка, цело време те слушам, ај што тресеш глупости, тресеш. И цело време народот ме избра, нас народот не избра. Кој народ те избрал тебе, бе? Кој народ те избрал, бе? Тебе дома не те знаат, бе. Те ставили на список у партија да бидеш пратеник. Што си ласкаш, бе? И за сите важи 99% овде. И бъдте, значи, треба да ве слушам ја овде 2 саата, 5 саата, како дебатирате, како реплицирате и на крај се знае секој како ќе гласа, така? Дадено ви директива, вие сте партиски полтрони, бе. Чекам 5 саата, бачка сум член на 5 комисии. Дома ги имам запишано. И шо по-прво, кај да стигнам, се клонирам. Сите сте полтрони, сите ви е кажано како да гласате. Једино ја у овој парламент имам своје лично мислење. И сега ќе ви го кажам. Како беше? Треба да го стегнам малку, ќе биде добро, ќе биде окей. Е, ова сакам да им го плеснам батка на сите у фацаве, али имам проблем. Имам проблем, кога ќе влезам у парламент, се укочувам батка. Сам седам, кјутам и гласам, како буљаш. И сега оде вежбам, кој Чуваров ми е комшија ми отвара, кој ќе затворат. Дове не можам, жена ми цело време ме заебава. Башка и у партија цело време се расправам. Значи, цело време, кога ќе им кажам, че моето лично мислење, еднаш ми го праќаат по СМС, еднаш ми го праќаат на Вибер, еднаш на Месенджер, не може да го најдам. Искачам несериозен. Ух. Али ќе вежбам се, има да вежбам секој ден. Значи, до наредна седница, набијам кураж, мора да набијам. И кога ќе има ти да... Да, ето се насмеавме сите, дури и градоначалникот, морам да признам. Добро, Васко, кога е направено видеото? Ова видео е пред 2,5 години. Че јас после тоа, значи К15 официално заврши, нели? Така. Ние после тоа и снимавме, нели? Имаше и вчерашни, Бане го правеше тој проект, и јас кога се вратив од Австралија, во Австралија направив продукција исто тамо, меѓутоа немаше, морав нешто друго да работам за да живеам. Не се живееше од тоа. Жи, јас таму собрав екипа, ова е баш пред 2,5 години, така нешто има, од прилика. Ова во кинотека го снимив. Така ми дојде и тој што критикува, тоа е, уствари,
Точно, вие сте сите за никаде, у ствари, кое за никаде да видиме, да. Та, мислам, ако видео е баш соодветно за вака предизбори, ако веќе може така да се каже. Па, те, стално се актуелни вакви теми. Секогаш. Да, политичарите, за жал во Македонија, се поголеми звезди од музичарите. Сара, смиташ ли дека никогаш музичарите може да го достигнате до тоа ниво во Македонија? Тешко. Ова е добро прашање. Па, тешко, добро и тешко прашање. Да. Па што знам, мислам, имаше, памтам време, кога музичарите беат звезди. Имаше така љубави времења. Мислам, знаеш, јас и ти сме некаде, може би јас сум некоја година повозрасна од тебе, да. Но сепак верувам дека се сеќаваш на тоа време. Мислам, тоа беше времето и кога и К-15, мислам, се уште се гледа нас, ние и до факултет, и до све, нема врска. Сакам да кажам, не е моје да се правам паметна на темата, него моје е да давам се од себе за тоа да се случи. Така. Да јас колку можам допринесам да правам музика, да пеам, да свирам и на тој начин би можела единствено да направам нешто за да може тоа да се случи. Така. Мислам доколку се уклучат и некакви емисии, телевизии, луѓе кои што ќе го поддржуваат повеќе тоа, односно музичарите во Македонија. Така, Здрава Македонија да има... секогаш е тука за сите кои што вас? Создаваат нова музика, се разбира тука и за актерите и за сите кои што творат нешто и се трудат со сите сили да останат и да направат нешто точно за Македонија. Така, сега е актуелно YouTube, социјални мрежи, Spotify и да. Све тоа, но сепак друго е, мислам, друго е кога ќе ти го вртат спотот на телевизија, друго е кога ќе има емисии, кога ќе има топ листи, кај што ќе се зборува за тоа постојано, знаеш, кога младите ќе пеат повеќе песни на македонски јазик, кога повеќе ќе се негува тоа, не знам, сега дури веќе и имам чувство дека и дел од музичарите не ни ги снимаат песниве на македонски, него се така, снимаат. Така, почнува да создаваат се музика песни на српски и на, да. На други јазици, така. За мене тоа е искрено. Па као пораз некако за македонската музика го доживувам, за македонскиот јазик. Да. И многу би сакала да имаме што повеќе продукција, што повеќе песни, што повеќе музика. Нема како тоа да ни донесе лошо, мислам, кој пее зло не мисли. Така. Јас се надам дека тоа ќе се промени во иднина. Во продолжение го запознаваме градоначалникот на општина Велес од неговата приватна страна. Вие сте сопруг и татко на две деца, додека да ги подготви режијата во вашите фотографии. Кажете ми колку имате поддршка од вашето семејство? Ако не е поддршката на семејството, не можеме да одиме напред, заради тоа што таква е функцијата да поголем дел од денот не го поминуваме на двор, почнувајќи, како што кажа Франо, на Сабалија, па сидеме изморени досна во поподневните часови, така да ако не е поддршката пред се од сопругата, но тука се моите родители, татко и мајка, брат со сна, но и родителите на мојата сопруга, не може не човек да оди. Па, јас живеам во фамилиарна куќа. Во стариот дел на нашиот град, на приземје се мајка ми и татко ми, на првиот спрат се брат ми со снаат две малолетни деца, и јас сум на како, втори спрат, со мојата сопруга, двете малолетница, така во една куќа живееме, десети на уде, така да поприлично ни забавно. Е, интересно дека се негува и тој начин на живот, кој што порано бил многу попопуларен во споредба со денес. Па тоа, има многу предности. Еве, кажете ни некоја предност. Па, прва работа, знаете, родителите си гледате на Сабеле. Друго е да ви спратат родителите. Сега татко ми во пензија, мајка ми уште некоја година во пензија. Тука секогаш се они во делот на поддршката, ако не можеш нешто да направиш во делот на децата да ги однесат на школа или во градинка или да ги земат, да испазарат нешто, отворена е куќата, што се вика оджакот, да, оджакот чури. Се враќаш од работа, па те пречекува, така да има многу убави моменти. Така, во продолжение гледаме вашите фотографии, кои што веќе се подготвени. Овде предоставам на вашата венчавка. Да. Пред тоа колку време е стакутка во брак? Па сега на 15, 12, 11 години. Се случи да пред две недели од свадбата падне еден снег. Мислам, дека такво зимо нема 11 години. И замразна се.
А јас и сопругата сме по потекло, нели, родителите ни се од моите се од Кавадраци, незините се од Росама, имаме од градско роднини, од Азотот, мајка ми од попорното село Попрадиште. И поголем дел од роднините ни се надвор од градот. И сега се испошипме, ја 450 гости поканати, како ќе дојдат? Не ќе дојдат, да. Се беше замрзнато. И имавме 400 гости на свадбата, тоа беше исто така една убава свадба, но и го памтиме како играме на мраз, така да сите завршиме здрави и живи. Така, и ти имате убави сеќавања од вашата винчевка, баш ми е драго. Продолжуваме со фотографиите. Ова е еден убав период од мојот живот. Ова се дел од основно образование и средно образование. Попуарниот Жито Вардар, кога спортската сала ги миджи е поранешна 25 мај беше полна, така да голем дел од младите велешани тренира кошарка, имаше многу младински организација, така поминат многу 7-8 години во спортските сали и беше навистина многу убаво. Така, имаме понатаму. Ова е, сега не се сидевам точно колко години сум имал од основно образование. Да. Тоа сум, јас сум на првиот ред со косата. До со косата на поминато, добро. До дебелкото деденце. Училиштето од Богој Кирков, сега е Панко Брашнар, убави моменти каде што поминавме безгрижно детство, можам да кажам. Тогаш можеш и да се отиде на школа и без родители, и да си додиш сам без така, родители. Други времења? Други времења. Што гледаме на оваа фотографија? Ова се поголем дел од колегите од студентскиот дом Пелагонија. Таму живеев ја 4 години и беше навистина убаво. Препоставам дека ова некој има дипломирано тука, па наздравуваме. Така да ви ми се уште другари има од Дебар, од Делчево. Ова е, јас сум кум на Стево, а ова е, препоставам дека, дали неко дипломирање, па сме се сликали. Ева е, едното од зверче, Анастасија, тирка. Тука има Анастасия. Една година на крштенка. Црква Света Богородица. Нова фотографија. Да, она со плави очи, плаво облечена, некако се покупи. Тегет. За едно да би, да, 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 тегет. О, тегет, тегет, боле. Да. Еве, оригинал. Да, на Майкилич. О, тегет. О, тегет. А ова е брат ми со снајата, едното внуче, Анастасија, тука Огнен не е роден и Неда не се родени. И во препоставам нека некоја крштенка од крената страна е мојата супруга, како што каже Фирена, она е доктор по професија. Е, ова слика ми е посебно драга, ова е мојот покоен дедо. Го носим јас неговото име, кој што многу ми значи во животот и кој што ми даде насоки во животот како треба да функционира една фамилија и да се развива една фамилија. Истинските вредности ги научите од него. Да. Е, тука се исто така ќерка ми и синот. Пресладки се. Да, Огнен. Само се многу неимерни. Епа, деца. Се многу се стопрани. Тоа ми е работа. Да. Да. Тоа е здраво. Ова новогодишна, ете, 2020 година или 2021, али не гледам точно слика, но... Како што викам јас докторката. А, да, споменавте дека е докторката. Да, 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 специализираше пред 8 месеци педиатрија, така да го сакаше тоа, тоа работеше оваа ќерка ми на свадбата на брат ми. Почувствува како невеста, дека дечињата обично во тој период сакаат да бидат невести. Да, во тој период. Да. Убави спомени. Ова се дел од моите другари. Јас сум тука кум. Во елемент. Кумот си ја презема својата функција и на слабата си има своја улога. Така да, кога си... Кум, имаш посебен третман. Света работа. Така да, најсвета работа. Сите сте службено на оваа слика. Со функции. Еве, моите родители, мојот татко и мојата мајка. Ова се предфамилијарната куќа ке што живеам. Се спремаме сигурно за некој од веселите. Мислам дека тука и брат ми се жени. Татко ми е пензионер, мајка ми се уште работи. Уште некоја година гам дека при крај на нерви. Така да убави моменти. Ова веќе го искоментиравме, кажа што беше
поприлично ладно. Што Марко е со црна коса, има малко појде коса. Да, со ваква фотографија почнавме и со ваква фотографија ги завршуваме вашите спомени. Да. Благодарам многу што пред цела македонска јавност споделивте вашата приватност. Па добро, јас не сакам многу да зборам за мојата приватност, но сепак граѓаните треба да знаат со каков човек имаат, нели, работа, заради тоа што градоначелниците се избрани непосредно на избори, името и презимето покри партијата стои на ливчето, така да мора да знаат како израснав, какво детство има, кои се неговите принципи и вредности, што планира да прави, така да. Согласен, затоа и го правиме тоа во Здрава Македонија. Продолжуваме со Сара, пред да ги погледнеме твоите фотографии. И сакам да го најавиме концертот на 18 декември во 20 часот во Филхармонија. Станува збор за Божиќен концерт со најубавите божиќни песни. Зашто станува збор? Па, целото внимание, целиот фокус и енергија сега ни е насочено кон тој концерт. Планираме да припремиме една незаборавна ног и да им дадеме шанса на луѓето од Скопје, може би и од другите и градови. Да, и од Велески градови. Дека се продаваат карти веќе и од другите градови, купуваат, за кои што сум многу срекна. Значи, подготвуваме аранжмани за оркестар и женски квинтет, односно проектот Sara Mays and the Christmas Girls, кој што се случи пред две години, во кој што снимивме еден акапела албум, во кој што беа повторно едни од најпознатите божикни песни од светот, а има и две македонски, Елко Елко и Срекна Нова година. Таа година некако имавме одличен фидбек од публика, иако беше проектот акапела, што нели значи дека само ние пееме без музичка поддршка. Девојките во проектот се едни одлични пејачки, звонредни гласови, Калина така, Велковска, Теја Богатинова, Полина Тасева и Ана Петановска од оваа година, на моја огромно задоволство. Таа година Теја ги напиша аранжманите, имавме супер настапи и концерти, сето тоа се прифати некако супер. И решивме дека тој проект заслужува да го снимиме, да направиме фотосесија, направивме еден видеозапис и се тоа помина супер. Наредната година една од девојките требаше да ни се породи и затоа ги одбивме ангажманите од таа година, но затоа решивме овој декември да направиме нешто навистина празнично, да помогнеме новогодишната атмосфера во нашиот град. Да се покрене малку да повеќе. Да се покрене и луѓето да имаат шанса да изуживаат една вечер со онакво баш сакаме да биде интерактивно на сцена, комуникација помеѓу нас и диригент. Ние замислен кауч на во филхармонија на сцената. Елка, значи пееме песни како All I Want for Christmas is You, My Last Christmas. Ја најпознатите божикни песни. La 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 Deck the Halls, Joy to the World, пак Елко Елко. И на моја огромно задоволство тоа ќе се случи во тоа ќе се случи премиерно, мислам, аранжмани за оркестар и нас пет. Нели во светот сме сведоци, ги слушаме албумите на Бубле секоја година. Да. Има многу, мислам, пејачи и пејачки кои што го прават, тоа Мараја Кери нели е секоја година позната. Френк Синатра. Синоним за Божик. Мартин имаат исто така божикни албуми. И мене ми е многу драго што ете и ние македонците, односно македонките со македонците, ќе оставиме такво наследство. Исто така, многу се радувам заради тоа што јас, освен што нели пеам и творам, мислам, све е во служба на она што го имаш внатре во тебе да излезе. Дали е преку пење или преку свирење, пак е да искочи творештвото. Нели моето потекло, моето минато е во класичната музика. Јас свирам харфа во македонска опера и балет. Меѓу другото, во моментот подготвуваме оревокршачка со оркестарот на македонска опера и балет. Мислам, пробите уште не се почнати, ама ја има на распоред за декември, што е еден, мислам, неверојатен балет. Вежбајки го во моментов, сум стварно на едно 119 небо.
Да, верам дека имаме многу причини поради кои што треба почесто да ни доаѓаш во Здрава Македонија, затоа што навистина многу многу создаваш, оставаш траен билег во Македонија, тоа навистина медиумски треба да се покрие, но бидејќи сме малку ограничени со времето, така мора да ги погледнам твоите фотографии во продолжение. Ова е тема низина. Само сакам да го довршам, плиз да си ја довршам мислата. Дека многу се радувам што на некој начин ќе успееме да направиме кохезија на неколку правци во ова што ќе го донесеме на 18 декември во 20 часот во Македонска филхармонија, така што ги повикувам вашите гледачи да бидат дел. Да се купат побрзо билет. Додека има се уште. Ајде на брзина да ги погледнаме твоите фотографии. Кои што јас ги избрав од твојот Инстаграм профил, да се навратиме неколку години наназад. Ова е веројатно од некои твои почитоци. Не, ова е во Бугарија. Аха, добро. Ова се ствари кои што ги работевме со Крик Бејли. Тоа е еден саксофонист од Америка. Така што да, ова е делот студиото, делот снимањето во студио. Така, одиме па натаму со другите фотографии. Ова е нека свирка. Да. Овде си во полн елемент. Не се сеќавам, да, ова позади е Неврус, мој долгогодишен соработник. Ова е Илина Бебенце, таза родена, мислам дека е дури нашата прва фотографија заедно. Ова е исто така Илина. Бет Стеф не сликаше тука, ова беше за некоја негова изложба. Така требаше да биде баш природно. Па да, и ова е дел од фотосесија некоја со Илина и со Атос, нашиот прв син. Да, јас тоа ги речев, баш така го споменува. Ова е една бела ноќ во Скопје. Не знам што Валја градина од Цреши, ја свирам во отсутство на Харпе. Ова е една фотографија што можеби не сте требале да одберете за утринска емисија вака. Да, дури не знам кај си ја нашла, ама добро. Фотосесија со Мартин Трајановски. Ова е дел од божикните концерти, мислам, со филхармонија. Исто така. Так. Некој Крисмас на пеење. Ова сме јас и Илина, повторно таа фотосесијата со... А, не, Илина е тука... Не, ова е за LG Палавковци, мислам дека. Кампања имаше со пред неколку години. Да, баш е мало така. Мислам, не дека сега многу е голема, но сега е поголема. Е, ова се едни преубави спомени, ова беше... Ова е добро. Пред две-три години Египет со Илина... Знаев. За прв пат. Да, и беше многу кјут. Овој одмор ми се роди желба за второ дете прв пат. До тогаш да? Бог онака нема шанси да имам второ дете. Ова сме Sarah Mason the Christmas Girls. Тоа зашто зборувавме предно. Во еден од настапите. Ке се надополнам само дека годинава се симбиозата ја правиме со камерен оркестар на Битола. Мислам дека не ги споменав предходно, да. Што не би било фер да не ги кажам, така што морам. И да кажам дека сето тоа ќе се случи под диригентската палка на Владимир Димовски, кој што исто така ги пишува аранжманите за целиот оркестар. Ова сме со Кирил во стомак. Тука да. Е ова е таа трудничка фотосесија. Фотофактори не сликаше. Јас не облеков за прв пат. Шарено. Ова е свадбата. Ова е... Мислам, стварно ја многу убаво си поминав кај мене на свадба. Се гледа. Еден од најубавите денови во мојот живот. Многу другарки ми рекоа, ке мислиш она. Ја уште од Сабајле, како кажавте, со ракија и со пита тргнав и супер бев до вечерта. Ова е крштевката на Кирил во црквата Свети Димитрија во центарот на градот. Заедно со цело семејство со Илина и со Димитрија. Да. Ова е некој роден ден, чи на Кирил изгледа. Да, роден денот на Кирил, првиот роден ден на Кирил. Сега летово. Така, бидејќи времето не гази, јас би ги побарала веднаш фотографиите на Васко, кои што ги најдов на вашите социјални мрежи. Дури ми беше многу специфично дека имате Инстаграм и дека точно сте влегле во шема, немам, ако можам не, така. Не, не сум во шема, тој Инстаграм ми го отворија. А, ви го отворија. Јас ставив некој, почнав нешто да ставам, ниту сум го отворил, ниту сум видел, ниту знам како да го најдам.
Преска. Иве, вика, гледаме првата фотографија. Ова е некоја еколошка, се вика дрворец. Верувам, знаете што е барем објавено таму, нели? Да, да, знам што е, јас сум ги објавил. Ова се вика дрворец, оваа фотографија се вика. И така, природна, природна, да. Како еколошка свест. Да, ова кога се... Кога ми изнервира Шварценегер и решив да снимам на место него, ама не ме пушти од дома. Да, но ова слика, да, овде бев заљубен во плавата од Аба, тука сум негде, второ одделение, овде сум, стари, тоа. Да, и сакав да се женам. И мајка ми ме праша со кого ќе се жениш, викам со плавата од Аба. Вика, не може да се жениш, викам, зошто? Вика, затоа што имаш домашна математика и утро цавајали си у школу. Така, најблиските кои ќе те скинат тука во стар, да. Овде јас имам некој став, некој коментар. Овде сум, например, кој магистриров. Кај нас е така. Сега, нели? Да. Така, така. Да. Па не знам, овде се, од... малко сум бил нешто. Овде, не знам колку години имам. Овде се тие, сите имаме вакви. Имаме сите вакви. Сме имале вакви. Сега, не знам, во ствари, сте помлади како. Ова е... Ова е, гледаш, во... Или пак Поско цвеќе. Поско цвеќе е ова. Ова е некој ЈНА, да. Ова е војска. Која бевме. Која бевме во војска. Ова е тој... Како му беше името? Како му беше името? Ергенот. Да. Ви ги стави, знаеш, ова се стари филмски фотографии. Ови се од Балкан Кан. Ни играме тамо во Балкан Кан. Еве ги овие се тие слики. Имав ја некој смешни коментари. Ако сте го гледале филмот нешто, ако сте виделе, да. Баба. На почеток, ова е нешто пребегува во Италија, нешто криминалци, нешто ова, нешто она, овие се тие слики, баш се интересни, изработени се филмски. Ова е некоја нова година во филмот. Нормално, малку не е пијано. Овде сум со Шабан Байрамович, легенда, голема, Бог да го прости, он е джезер, најголема. Го знаеш ти, Сара, да, тоа е легенда. Ова е исто, Вито бар, пошто така се вика ликот во Балкан Кан, кој отворил бар тука, нели, како што е ред тие. На фијашки тоа е исто така. Се спрема за лов на... Тие се платени ловови. А, јас тука некаде морам да се заблагодарам за вашето гостување. Ете, како што можевте да забележите, многу брзо ни помина времето, затоа што имавме многу различни теми на кои што зборувавме денеска. Се надам дека повторно ќе ни дојдете во Здраво Македонија, па дори во истиот состав. Благодариме на поканата, одлично си поминавме, се надеваме ќе се дружиме пак. Стварно беше убаво. Баш ми е драго, почитувани вас, ве поканам да останете на програмата на Канал 5, продолжуваме со содржините кои што ги подготвивме за вас. И да дојдат на